Како што најавив, специјален гостин денеска, омилен меѓу широките народни маси. Обаво како те најавив, синкир на гласање, Стево Метео, добре дојде, брат. Добро, најдов. Да пукни, Тео, да. Љубозарно, о, Ајде. О, шо правиш, бе, море, еден месец на море остана, море. Мора, бате, треба да се Засолува. На сул ми мирисаш, на шкулка. Да, мора. Е, Стево, сега вака, прво ќе те прашам, не ти свидам спонтан муабет, кој што рековме, едно другарче джип ни купи. И ме замоли да те викнам да кажеш време, со знаеш да си го... Со знаме да си го вози, нормално. Така. На слушнете, слушателиве. Така, да си части, да си дај. Части, да, за мене едно пиво, мајте, едно лименче. И плескавица од големине. Појде. Е, ме најави, тако сум слаб, не. А, од големине. Да, од големине. За времево ми е, дали да го чуват в гаража, градан го фати, не дај Боже, дожд, калив, сега го купи сега да го заштити. Ќе му е убаво сега. Ќе му е релативно добро временце ќе имат, со здравје си го возите. Времево сега септември. Што по женски да вози? Не е по женски, ама добро, не, слаб е. Абе, а за времево септемвриов? Септември времево ќе би релативно топло време. Од време на време некој дожде. Ништо, тоа е гола вода. Ништо, влажноста е слаба. Значи, за домороциве, одличен септемвриов. Одличен, одличен. Ем немат гужва, ем езероно чисто, неуринирано, уживанција. Тоа е најбитно, точно. Е, сега, мене ми текна дека со Зоки Адвајзори на времето и со Четкарон имавте група Карбуратори, така? Карбуратори, точно, да, од Охрид. Ние бевме панк група. Да, да, панк, панк, се бавевме со панк музика, да. Панкери, ти панкери уште. Правев, значи, фризура правев многу без. Знам, бе, знам. Речи го со сапунојци, разбираш. Со сапун, демек нагоре, да. Ка немаше гелој тогаш. Да, нема. Сапуните од оние, од свин, од прасе праен. Од прасе, точно. Аре, чекај, ти тапанар беше? Тапанар, бубњар, да. Зоки, Четкарон беше? Да, со Филип и Зоран Димовски и Филип Белведер да ги поздравам. Да, да, да. Многу специјален поздрав до моите Карбуратори, не, да не мисле дека само Метео. И сега не ми текви брачет му, како се викаше од овој, од Филип Белведер. Знам, брачет му, море, како се вика, брачет му. Брачет му Филип. Баш така. После и во Африка со Бетменон. Африка со, да, Богдан Илиевски, да, да. Тако звани Петчо Стојановски и кој беше сега? Стојчи. Море, тројца се памте, четвртиот веќе не може, море, брат, толку, ама јас сам себе се заборавам како се викам. Тоа е, заборавам. Есенва, што ќе имаш некоја прогноза така, отприлика сега нема никој да погоди точно. Есенва, од време на време некој дожд мој да, значи, не. Значи, есен у мене царуве. Есен у мене царуве, да, и туго и све. Абе, есен кој есен, лицата паѓа, што комплицираме, море. И тоа е шо. Така е. Добро, брат. Сега вака што ќе те прашам. Не, нешто да сакаш, море, да кажеш, да прашаш, да поздравиш некого, да она. Јас ќе ги поздравам, ево, цела екипа од кај што работам во фабрика Костел Македонија во Охрид. Го поздравјаме. Со си менаџментот, директори, шефови, сите вработени. Работници не мора, така што ги тркале. Прво работници бе, море. Јас сум едно. Па нормално. Работници, нормално. Едно, и со работничките две биди. Со работничките и дупло ќе две. Како? Добро. Драги мои, не знам што да те прашам повеќе, времето тоа е кратко, јасно. Вежбаш, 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 вежбање. А, не сум почнал, три да почнам. Ки исклучиме сум. Од Атласов до Пашкова сум, Турција. Бев кога со зомна на магнет, да ме измечи некој, ама од 150 кила да ме изгази. 150 и нагоре. Кога со зомна, кога видов она од магнет извештан, му реков, „Војна и мир ми имате пишано.“ Абе, тоа е. Добро, бате. Фала што дојде. Да сте ми здрави. Сега, мој фала на поканата. Нема проблем, во секое време, море, кафица, мафица, што Така е. 5 минути работа. Да сте здрави, живи. Што те кошта? Е, сега мезе немаме моментално, ама Ќе замезиме подома, ќе замезиме, не, исто како овде. Ти сега дома кога ќе ручаш, вика, ручам, мислам дека в радио Супер радио и за вработените во Супер радио, точно. Да, речи заедно ручавме. И Џанто да го поздравиме, кој ќе А, Џанто, да, да, А Славчо Поповски обавезно, значи. Славчо Поповски, наш другар, ни од Струга. Не ми се јави, му честитве роден ден, ама не ми се јави. Ам не, тој кога ќе има роден ден се возвуди, разбираш, трема го фаќат. Но со многу женски изгледи, ама не заборава на не, и плюс не се јавијат, заш треба да честит, јас го имам така научено. За роден ден кога ќе те баре, никако, не сум тука. Кај си, Алжир? Си изолирани животот. Готово. Тоа е тоа. Добро, бате, сега ние да продолжиме со добро, некој песничка сакаш да ти пуштиме. Зашто знам ти слушаш добра музика, не знам. Метролошко, ајде да видиме кој е. Метролошко некој. Ајде да видиме, диџеј. Ајде, диџеј Јане, Метролошко, драги мои. Со Rain Man нешто таму пушти. Џиги миги ти реков ми рече. Со пршки, со пршки и вино. Вино црвено, пршки. Драги мои, кажи, кажи, кажи. Ќе најавиме зима и пршки и вино црвено. А, обавезно е, тоа е подруго. Подруго ќе биде. Ама ова ни беше така на брзина, те најдов во рачето. Дека Ла Ниња ќе биде. Да. Ова зима може да е, да му кажам може да е малку на слушатели дека случајно те сретнав сметки кај што плаќаш онде во дистрибуција, ти реков, а не гости. Е, собра тука и Ако беше, ево, по едно кафе ќе пиеме. Продолжиме, драги мои, ние со добра музика, ви останите со нас, бате Стео. Фала ти многу, се гледаме пак. Македонија цела да е, ајде. И секој нека ја знае. Така е.